првиот дневник на регионалната телевизија од 2000-те. Дека одлучи во недела се прегласува во Теарце. Стигнуваат предупредувачки сигнали од Запад дека на Балканот ќе настапи нова ера на немири кои што ќе резултираат со прекројување на денешните граници. Хеш Црндрим со рекордно производство на електрична енергија продолжува до изградбата на канализационната мрежа во Мешеишта. 5 студенти од насоката осигурување на Факултетот за туризам и гостителство Дохри добија стипендии за своето школување во висина од по 200 евра. Денеска 21 декември, ден на наставата на турски јазик. Под мотото „Биди звезда, не фрлај петарди“, Савар Охрид го отпочна проектот превенција од злоупотреба на пиротехнички средства. Утре во 16 часот во кафе барот Ноа ќе биде организирана и новогодишна хуманитарна продажна изложба од страна на Црвениот крст од Охрид, а во Центарот за култура Григор Парличев изложба на големата тројка веќе поставена од синоќа. Календарски денеска во Македонија започна зимата, за која што метеоролозите тврда дека ќе биде топла. Со почетокот на зимата актуелни се и ниските температури, поради што од јавното претпријатие Водовод апелираат до граѓаните навреме да ги заштитат своите водомери. Ова се само дел од најавите за настаните кои што ги обработувавме денеска, а вообичаено започнуваме со трите настани кои што го одбележаа денешниот ден. Државната изборна комисија потврди, во недела на 25 декември ќе се прегласува на избирачкото место 2011 во Теарце. 5 студенти од Факултетот за туризам и угостителство од насоката осигурување добија стипендии. После 37 години падна снег во пустината Сахара. Во недела ќе се прегласува во Теарц. Ваква е одлуката на Државната изборна комисија откако Управниот суд вчера ја уважи тужбата на СДСМ за поништување на гласањето за избирачкото место 2011. Во недела ќе се прегласува во Теарце. Ова е одлуката на Државната изборна комисија откако Управниот суд вчера ја уважи тужбата на СДСМ за поништување на гласањето на ова избирачко место. Основно спроведената анализа за избирачкото место 2011 од изборната единица 6 доведена до заклучок од одговорната метода дека прегласувањето на ова избирачко место влие на бројот на мандати во изборна единица 6. Ја не би навлегол у детална анализа, бидејќи тука се спомнува партии, бројки, јас само кажам дека влија... Констатирам дека со 9 гласа за, ниту еден против, е Државната изборна комисија донесе решение врз основа на член 151 став 3 од изборниот законик со кое се повторува гласањето на гласачко место број 2011 општина Теарце по листи на кандидати за избор на пратеници во собрание на Република Македонија кое беше поништено со пресуда на Управниот суд број УРП број 516/2016 од 20.12.2016 година од причина што вкупниот број на запишани избирачи на ова избирачко место влијае врз вкупните резултати на ниво на изборна единица 6. Повтореното гласање на гласачкото место број 2011 општина Теарце ќе се одржи на 25 декември 2016 година, односно 14 дена од денот на гласањето. Во изборната единица 6, според првичните резултати на Државната изборна комисија, најмногу гласове 40.599 освои ДУИ. Потоа следат ВМРО-ДПМНЕ со 26.135, СДСМ со 25.828, БЕСА со 25.054, Алијанса за албанците 17.970, ДПА 16.225, ВМРО за Македонија 919 и Коалицијата за промени и правда Трет блок 239. Според добиените гласови, најмногу пратеници, односно 6, освои ДУИ. ВМРО-ДПМНЕ 4, БЕСА 3, СДСМ 3, Алијанса за албанците и ДПА по 2.
Управниот суд на Република Македонија вчера ги уважи жалбите на СДСМ за поништување на гласањето на гласачкото место 2011 во ТРЦ и тужбата на ВМРО ДПМН против одлуката на Државната изборна комисија да се поништи гласањето на избирачкото место 0396/7 во Гостивар. Како неосновани, Управниот суд одби три тужби на СДСМ против решенијата на Државната изборна комисија, а кои се однесуваат на избирачкото место 2010 и 2025 во Обштина ТРЦ и за избирачкото место 1978 во Обштина Тетова, сите во 6-та изборна единица. Со тие одлуки на Управниот суд се потврдија решенијата на Државната изборна комисија. На 11 декември во избирачкото место 2011 право на глас го искористиле 404 гласачи, ВМРО ДПМН освои 91 глас, СДСМ 87, БЕСА 65, ДПА 64, ДУИ 53, Алијанса на албанците 25. Жителите на ТРЦ изненадени од одлуката на Државната изборна комисија да се прегласува на ова избирачко место. Управниот суд, одлучувајќи по тужбите поднесени под луките на Државната изборна комисија, донесе одлука за прегласување во ТРЦ на избирачкото место 2011. Жителите од ова населено место и на самиот ден на гласањето посочија дека изборите течат во мирна атмосфера. Денеска го посетивме ова село и побаравме одговор од гласачите дали треба да се прегласува и дали ќе гласаат во недел. А дали се согласувате со поништувањето? Не се согласувам, али ако треба се поништи, нека се поништи. А дали ќе излезете на гласање? Би излегла поново да гласам, пошто гласањето беше се у најдобар ред, без никаков проблем. И нема што друго да кажемо, се беше совршено добро. Не знам зашто ова изборите ги направија се прегласуе поново. И поново би излегла да гласам. Не се согласувам, пошто не е тоа за еден глас или два, тоа за мене не е. А дали ќе излезете на гласање? Не, не, не. Па тоа изборната комисија знае најдобро. Ние не може граѓаните, не може да решиме такви проблеми. А дали ќе излезете на гласање во недела? Ако има, ќе излагамо. Не знам дали има за утјарца. Ќе излагамо. Дали се согласувате со поништувањето на гласачкото место 20 или 20? Па видиш, ја по мојне сметам дека беше регуларно. Па, ако веќе се инситира, може да се прегласиш, не знам. Не е до мене, мислам. Дали ќе излезете на гласање во недела? Да, се разбира. Според одлуката на Управниот суд, во недела прегласување ќе има само во селото Теарци, на избирачкото место 2011. Предходно Управниот суд ја уважи тужбата на ВМРО ДПМН, која се жалеше на одлуката на ДИК да се прегласува на едно гласачко место во Гостиво. На избирачкото место во Теарци се запишани вкупно 714 гласачи. А владеачката ВМРО ДПМН и натаму останува на ставот дека одлуката да се поништи гласањето во едно избирачко место во ТРЦ е незаконски и политички мотивирана. Во Социјалдемократскиот сојуз пак се убедени дека тие ќе формираат новата влада. Како што денеска објавија некои медиуми, функционери на СДСМ знаеле дека нивната тужба ќе биде прифатена уште пред судот да ја објави одлуката, што отвара простор за сомнеж дека станува збор за монтиран случај. Дополнително сомнително е и тоа што избирачкиот Збор во осведочењето пред Државната изборна комисија укаже дека станува збор за кристално чист изборен процес во кој што немало никакви неправилности. За поништување на гласањето во ТРЦ гласа судиите Лјулзим Салиу, Исмета Амет и Снежана Тарповска. Стигнуваат предупредувачки сигнали од Запад дека на Балканот ќе настапи нова ера на немири кои што ќе резултираат со прекројување на денешните граници. Ова го вели поранешниот шеф на британската амбасада во Бања Лука и директор на агенцијата Нова Европа Тимоти Лес, кој што во својата анализа тврди дека новиот балкански поредок нема да се случи утре, но како што моќта на Европската унија се топи така денот на почетокот на овој неизбежен судире се поблиску. На Балканот се враќа национализмот, а кога ќе изгледи влијанието на Западот, ќе настапи нова ера на немири кои ќе резултираат со прекројување на денешните граници, вели во својата анализа Тимоти Лес, поранешен шеф на британската амбасада во Бања Лука и директор на агенцијата Нова Европа, која се занимава со процена на политичкиот ризик во Источна Европа. Лес тврди дека нови бегалски бранови како оние во 90-тите ќе го заплиснат Балканот.
Хаосот ке започне со отцепувањето на Република Српска, која на референдум ке се спои кон Србија. За развој на ова сценарио многу ке помогне Русија, која со двете раце ке прифати да учествува во слабеењето на моќта на Западот на Балканот. Ова ке предизвика домино ефект. Хрватите од Босна ке се обидат делот на кој живеат да го спојат кон Хрватска, која сесарно ке им помогне. Албанците во Македонија ке се побунат и ке се обидат да откинат добар дел од земјата. Така проширената Албанија би го споила Косово, со што ќе се оствари вековниот сон за создавање на терористичка голема Албанија. Анализира Лес. Идејата за голема Албанија во Македонија со години систематски ја реализираат дел од албанските политичари, а во последните години таа доби силен замав преку СДСМ на чело со Зоран Заев. Ние се залагаме да државата да се врати на сите граѓани, граѓаните да одлучуваат. Иначе сите мене ме знаат дека ја се залагам за федерализација на Македонија. Тоа не го кријам ни кај Заев. Али не одлучува диаспората, не одлучува Заев. И денес, како гледам овие протестите тамо, јас се чудам со некои албански политички партии. Нарочито овие новите што се. После мојот состанок со господин Заев, почна да излегат на протести како структура, како партија. Значи, дали имате намера да го смените уставот, или, значи, ако сакате граѓански тоа да биде, или ќе се придржувате на тоа што пред вашиот претходник го има кажано, пошто овие две работи не одат заедно. Ние одиме со граѓански концепт. Граѓански тогаш ќе мора да го смените уставот. Со соодветно време кога ќе дојде потребата прагматична за таа работа, тоа ќе се случи. Значи и тоа не се исклучува, нели? Не се исклучува, се отвор. Апокалиптичната анализа на британскиот дипломат и лобист не запира тука. Според него просрпските граѓани на Црнагора кои сочинуваат половина од бројот на граѓани на земјата ќе побараат спојување кон тогаш веќе проширената Србија. На сето тоа Бугарија и Грција кои демнат апетитите за парче земја ќе ги задоволат со остатокот од колачот на веќе растргнатата Македонија. Голем проблем би предизвикал рапидниот раст на муслиманскиот екстремизам, кој несомнено би привлекол бројни джихадисти од Саудиска Арабија и слични земји. Имајки предвид какви монструозни злосторства правеа джихадистите во 90-тите години, ескалација на насилствата во некои делови на Балканот би била неизбежна, предупредува тој. Таквото сценарио само би ја подпалило растечката исламизација на Европа. Смета британецот. Европската Унија и САД не би го признале ваквото прекројување на границите и секако би вложиле доста труд за да не дојде до тоа, смета Лес, но додава дека моќта на Западот до тогаш многу би опаднала, така што не би можел да стори ништо. Може би новиот балкански поредок нема да се случи утре, но како што моќта на Европската Унија се топи, така денот на почетокот на овој неизбежен судир е се поблиску, убеден е Лес во точноста на својата прогноза. Инаку Тимоти Лес е аналитичар, дипломат и креатор на политика во британското Министерство за надворешни работи и Коменвелтот, каде што меѓу другото раководел со канцеларијата на британската амбасада во Бања Лука и одделот за институциите на Европската Унија и служил како политички секретар на британската амбасада во Македонија. Тој е исто така поранешен предавач на источноевропска политика на Универзитетот во Кент и поранешен аналитичар за рейтинг агенцијата Данен Бредстрит, каде што го покривал Балканот и поранешниот Советски сојуз. Преминуваме на други теми. Благодарение на поволната хидрологија и подготвеността на електромашинската опрема, хидроелектраните Шпиље и Глобочица, кои што го сочинуваат хидроенергетскиот слив ХЕС Црн Дрим, годинава ќе прокнижат уште еден рекорден производствен резултат. Турбините на двата значени електроенергетски објекти во поголемиот период од годинава работеле под полн капацитет и до средината на овој месец произвеле 565 милиони киловат часови електрична енергија, што е поголемо производство од планираното. Во хидроелектраната Шпиље произведени се 340 милиони киловат часови електрична енергија, што е за 29% поголемо производство од планираното за тој период, но и 24% поголемо производство од годинава. План. Во хидроелектраната Глобочица пак се произведени 225 милиони киловат часови, што е за 18% поголемо производство од годишниот план, потврдија од ХЕС Црн Дрим. Моментниот дотек на вода во акумулацијата Дебарско езеро е над 40 метри кубни во секунда, има резерва на вода за производство на околу 20 милиони киловат часови електрична енергија. Дотекот во акумулацијата Глобочица изнесува 30 метри кубни вода во секунда и располага
располага со резерва за производство на 13 милиони киловат-часови електрична енергија. Акумулациите по течението на реката Црндрим се подготвени да ги прифатат водите од дождовите во наредниот период, оценува директорот на ХИД Црндрим Тони Марковски. Нивото на акумулациите е во рамките на просечното за овој период од годината, посебно тоа е важно за Охридското езеро, кое што од безбедносни причини и за да не дојде до несакани поплави, треба да биде во на ова кота. Може и да очекуваме и дошт, и негово топење, и повторно врнење. Значи, спремни сме за и за максимални водотеци за ова подраче да ги прифатиме без последици по населението. Од хидроенергетскиот слив Црндрим очекуваат планираното производство за годинава да биде поголемо за околу 40%. Продолжува до изградбата на канализационната мрежа во Мешеишта. Градоначалникот на Обштина Дебарце, Игор Трајковски, денеска беше во посета на градежните активности кои што се одвиваат на терен. Во доизградбата на фекалната канализација во Мешеишта ќе бидат вложени 7.554.950 денари со пресметан ДДВ. Овој прилог од Режија ми јавува дека се уште не е подготвен. Проложуваме со останатите вести додека го добиеме и овој прилог. Пет студенти од насоката осигурување на Факултетот за туризам и угостителство од Охрид добија стипендии за своето школување во висина од по 200 евра од осигурителната компанија Евросик. Стипендиите кои што ќе важат за идната академска година им беа врачени на денешната свеченост што по тој повод се одржа на Факултетот. Представници на осигурителната компанија Евросик денеска им доделија стипендии на пет студенти од Факултетот за туризам и угостителство од насоката осигурување. На денешната средба студентите се запознаа со личната карта на оваа осигурителна компанија, а од Евросик беа запознаени пак со програмата за студирање на насоката осигурување. Ние соработуваме со сите компании од животно и неживотно осигурување, со сите институции кои што се одделот на осигурувањето. Меѓутоа, ова е прв пат да добиеме стипендии за нашите студенти. Предходно сме имале финансиска помош за дел од нивните студии. Ова е прв пат да добиеме ваков тип на поддршка. Стипендијата е за наредната година, а ако го задржат просегот, ќе ја задржат стипендијата и во иднина. Председателот на Евросик Кадри Морина денеска го изрази своето задоволство што неговата компанија помага на најдобрите студенти кои, како што рече, ќе бидат негови идни колеги и во реалниот осигурителен сектор. Стипендии за пет луѓе, пет најдобри ученици и за уште две кои ќе се најексцеленти ќе даваме по 500 евра. Како и со деканот што имаме зборувано, ние очекуваме учениците од универзитетот да доаѓат и да бидат член од Евросик за да можат да направат практично работење таму, но не само у Евросик Скопје. Ќе побарам од деканот со инфраструктурата што е креирана од Евросик за да можат тие да бидат присутни у Евросик Тирана. За практичка, викам. Актуално ова група компанија има 3000 луѓе вработени. Сите. И има месаж за овие ученици. Јас многу би се замолил вие само да учите. Петар Упевчески е еден од студентите кои денеска добија стипендија од осигурителната компанија Евросик. Сакам да се заблагодарам до Евросик осигурителната компанија за доделените стипендии, што ни овозможува и не стимулира за понатамошното залагање во текот на студиите и максимално ќе оправдаме дадената доверба со надеж дека еден ден активно ќе се вклучиме во реалниот сектор од областта на осигурувањето. На Факултетот за туризам и угостителство на 95 дипломирани студенти од прв циклус и 6 од втор циклус, вчера свечено им беа доделени дипломите. Најдобриот студент е со просек 9,91, а голем дел од дипломираните имаат просек над 9.
21. декември е ден на настава на турски јазик. По тој повод, Основното училиште Братство Единство организираше низ активности и свечености со цел да го одбележи истиот. Во програмот беа вклучени сите ученици од ово училиште, кои што се представија со разни кореографии, рецитали и соло пење. Денот на наставата на турски јазик одбележан со низа активности во Основното училиште Братство Единство во Охрид. Овој ден се прославува традиционално веќе 10 години во ова училиште. Учениците се представија со разни кореографии, рецитали, соло пеење, а настапи и хорото за Основното училиште Братство Единство. Јас сум 9-то одделение и веќе 9 години учествувам во празникот во нашето школо. Јас ќе играм Follow Me. Јас на ова учествувам 6-ти пат. Театро направивме за избори и ќе свирам на тарабука уш 3 пати. Во активностите беа вклучени скоро сите деца, односно ученици од македонски, албански и турски наставен јазик. 21. декември се прогласи како ден на наставата на турски наставен јазик. Образованието на турски и наставен јазик на овај датум по воената Македонија се основа образованието на турски наставен јазик, односно турците учат на мајчин јазик. Тогаш е основано училиштето Тефејс, но овој датум се зеде како општо за цела Македонија за денот на започнување на образованието. Во склоп на одбележувањето на овој ден во Скопје се одржа и панел дискусија на која се вклучени сите наставници од ово основно училиште. Под мотото „Биди звезда, не фрлај петарди“, СВР Охрид го отпочна проектот превенција злоупотреба на пиротехнички средства. Во рамките на проектот полициски службеници ги посетуваат основните училишта во општината и на најмладите им укажуваат на опасностите од пиротехничките средства, што можат да се предизвикаат поради користење на нелегална пиротехника, незнање и невнимање при употреба, што може да има и фатални последици. Од ваквите повреди нема заштита, опасност од изгореници на рацете и лицето, на очите и дишните патишта, опасност од експлозија, нагрденост на лицето, можни психички трауми, не расипувај забавата, слави со срце, не со оружје. Ова се дел од советите што им се упатуваат на најмладите. Целта на проектот превенција од злоупотреба на пиротехнички средства што го реализира Оделението за превенција во СВР Охрид е едукација и подигнување на јавната свест кај граѓаните, посебно кај млади та популација за опасност од нелегална употреба на петардите и друга пиротехника. Во рамките на проектот ќе бидат нагласени начините на превенција како и казнените законски одредби за неовластена употреба на пиротехнички средства на јавно место, што представува општа опасност со која се загрозува сигурноста на граѓаните. Купувањето и активирањето на петарди или пиротехнички средства на јавни места, на улица, во дворови, во влезови од стамбени згради представува законски прекршок за кој е предвидена глоба од 200 до 500 евра. Доколку се набавуваат и дистрибуираат на пазарот, тоа представува кривично дело за кое е предвидена парична или затворска казна до 3 години, а родителите на малолетниците што не навршиле 14 години ќе мора да платат од 600 до 800 евра доколку нивните деца пукаат петарди. Сектор за внатрешни работи од Охрид започна со контроли со цел превенирање, но и санкционирање на правните и физичките лица кои неовластено продаваат и користат петарди и други пиротехнички средства. Како што и предмалку најавивме, продолжува до изградбата на канализационната мрежа во Мешеишта. Градоначалникот на општина Дебарца, Игор Трајковски, денеска во посета на градежните активности. Градоначалникот на општина Дебарца Игор Трајковски беше во посета на градежните активности кои се одвиваат на терен околу до изградбата на фекалната канализација во Мешеишта. На терен градежните активности се одвиваат согласно динамиката предвидена со договорот за доизградба на фекалната мрежа, а станува збор за доизградба на фекална мрежа со вкупна должина од 1530 метри, со што ќе се изврши поврзување на веќе изградената фекална канализација во село Мешеишта со колектор
тракторскиот систем кој ги поврзува селата Горенци, Требеништа, Волино, Мешеишта и Климештани, изграден пред извесен период. Составањето во функција на фекалната канализација во Мешеишта ќе се приберат отпадните води од селото Мешеишта и ќе се спроведат до главниот колектор кој се протега покрај реката Сатеска. Поради непостоењето на фекална мрежа во селото Мешеишта, отпадните води се собираат индивидуално во септички јами, што значи загадување на подземните води и уништување на животната средина, истакна градоначалникот Трајковски. До изградбата на фекалната канализација во Мешеишта е дел од проектот водоснабдување и одведување на отпадни води кој го реализира владата на Република Македонија преку Министерството за транспорт и врски со средства добиени од Европската инвестициска банка. Во доизградбата на фекалната канализација во Мешеишта ќе бидат вложени 7.554.950 денари со пресметан ДДВ. Утре во 16 часот во кафе бар Ноа ќе биде организирана новогодишна хуманитарна продажна изложба од страна на општинската организација на Црвениот крст од Охрид. Во неа ќе бидат вклучени новогодишни украси, креации и домашни ракотворби кои што ги изработија волонтерите од програмата за грижа на стари лица при Црвен крст Охрид. Децата со посебни способности и родителите и децата од Брејно-Брејн програмата, средствата ќе бидат наменети за набавка на новогодишни подароци и пакетчиња за децата без родители, деца од самохрани родители, деца од социјално загрозени семејства и деца во згрижувачки семејства во Охрид и Деврца. Во четврток 22 декември со почеток во 16 часот во кафе барот Ноа ќе се одржи хуманитарна продажна изложба во организација на општинската организација на Црвениот крст од Охрид. Се работи за една хуманитарна продажна новогодишна изложба на најразлични креации, рачно изработени, новогодишни и домашни ракотворби, кои што беа во текот на овој и предходниот месец изработени од страна на нашите волонтери, од најмладите, од 5 годишните до 85 годишните, кои што доаѓаа овде во нашата организација и кои што навистина дадоа свој придонес. Цените на производите ќе бидат символични и пристапни за сите. Покрај овие новогодишни производи, ќе бидат застапени уметничките дела од нашиот пријател и волонтер Майкл Клоус од Канада, додава Точков. Средствата кои ќе се соберат ќе бидат наменети за новогодишни подароци и пакетчиња за децата од социјално загрозените семејства, за децата во згрижувачките семејства во Охрид и Деврца, за децата кои се без родители и децата од самохрани родители. Посебно би сакала, бидејќи сум координатор на програмата Грижа за стари лица, би истакнала улогата на нашите најстари волонтери, кои што со денови се собираја овдека и во една срдечна и топла атмосфера, ги изработуваја сите овие производи и со, мислам дека сите тие што ќе ги купат, ќе можат да почувствуваат преку тие купени производи со колку волја и добри намери и добри желби на најмладите сограѓани, тие тоа го направија. Она што е посебно интересно за нас е тоа што во изработката на овие творби учествуваат деца со посебни потреби, кои покажаа исклучително голема креативност и ангажман, додава Илич. За надополнување на пријатната атмосфера со музички перформанс ке се погрижат волонтерите Виктор Јолаковски и Благоја Буджаковски. Хуманитарните акции на Црвениот крст продолжуваат во текот на целиот месец. Предметите кои нема да се продадат на утрешната акција ќе бидат изложени за продажба во Центарот за култура пред почетокот на музичкиот настан Зимска бајка, а кон крајот на овој месец традиционално ќе се организира и предновогодишниот хуманитарен ручек за над 150 социјално загрозени семејства. Изложба на големата тројка во Националното станува Центар за култура Григор Прличев. Ова изложба е изложба на нераскинливата врска за мигот и вечноста. Поврзувајќи го таинственото и реалното, овие дела исполнуваат, допираат до оној дел во кој што големата тројка низ моќта на колоритноста се обидува да ги разграничи духовните и просторните предели. Љубителите на ликовната уметност имаа можност да уживаат во изложбата на големата тројка која се одржа во Центарот за култура Григор Прличев во Охрид. Владимир Темков, Драган Најдиновски и Владимир Симоновски на својата заедничка изложба го оживуваат сонот на секој оној кој има храброст да погледне во својата душа, да живее во мигот кој значи живот, да сонува и да создава трајни и непроценливи вредности.
Во Центарот за култура Григор Прличев имаме можност да ги видиме делата од минатогодишната колонија Михајлово, која се одржува во Кавадаци во крајот на месец август секоја година. И на неа се застапени дела од повеќе ликовни млади уметници од нашата земја, секако и од странство. И овој пат, бројот 3 е симбол на успехот, резултат на долгогодишната работа и искуство, симбиоза на емотивноста, проткана со муките на ликовниот израз и големината на вечното пријателство на петте ликовни уметници. Овде се прикажани по десетина ликовни дела од секој автор, застапувани секој во творештвото и во својот карактер ликовен, кој го негуваат, го работат веќе со многу години. Моите слики на Владимир Темков се еден дел од еден друг настан, пет автори, пет ликовни уметници, кои се одвиваше во Кавадарце. Изложбата на тројцата автори не е само обична изложба на тројца ликовни уметници. Таа е едно силно авантуристичко патување, проткаено со многу емоции, притоа исполнето со лирско-поетичната нишка на пределот, на благоста, меланхоличноста во доживувањето на природата, лиризмот и драмското, мистиката и метафизиката, реалното и абстрактното. Календарски денеска во Македонија започна зимата, за која што метеоролозите тврдат дека ќе биде топла. Со почетокот на зимата актуелни се и ниските температури, поради што од јавното предпријатие Водовод апелираат до граѓаните навреме да ги заштитат своите водомери. Денеска во 11 часот и 44 минути во Македонија и на северната хемисфера на земјата започна зимата. Според прогнозите, оваа зима ќе биде топла со температури во просек од 3 до 8 степени, а повеќе снег се очекува во јануари и февруари. И понатаму нашето подрачје под влијание на поле на висок воздушен притисок и стабилна воздушна маса, па така времето и во следните денови ќе биде стабилно. Ќе дува и во следните денови слаб до умерен северен ветер, кој што повторно повеќе ќе биде изразен на повисоките места и на планините. Утринските температури и понатаму, речиси на секаде, ќе бидат под нулата, ќе бидат негативни. На места и ќе се спуштаат и под минус 10 степени, значи некаде во интервал од минус 13 до минус 5 степени, додека максималните дневни ќе бидат без позначителни промени, меѓутоа во сосема благо покачување, поради тоа што за време на викендот се очекува да подпаднеме под влијание на нешто потопла воздушна маса, која што ќе донесе малку потопло време, особено на повисоките места и на планините, по котлините поради онаа така наречена инверзија, каде што се задржува повеќе ладниот воздух, така да таму нема да имаме многу големи промени во температурата. Максималните температури во понеделник очекуваме да се движат во границите помеѓу 6 и 14 степени, 14 степени во југоисточните делови од земјата. Со почетокот на зимата актуелни се ниските температури и можноста за разни дефекти на водомерите предизвикани од мрзнење. Поради тоа од јавното предпријатие Водовод вела дека потребно истите да се заштитат како би се избегнале дополнителни трошоци за санација. Заштитата се врши со обвивање на водомерот со изолационен покров и покривање на шахтата со изолационен материјал, тервол или стиропор. Информираат од јавното предпријатие Водовод. Инаку зимата ќе трае до 20 март, кога на северната хемисфера настапува пролетта, а на јужната хемисфера есента. Во дневникот на ОДВА следува временската прогноза. Метео на ОДВА.
Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на Дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на регионалната О2 телевизија.